фреските што се сочувани во овој свет храм, делови во куполата и апсидата, како и на северниот и на јужниот столб, потекнуваат од 13-тиот век, кога се смета дека е изградена и црквата. Запазена е неговата фреска, изобразена на еден од столбовите, кој што на едниот е насликан самиот Господ Исус Христос, а на другиот столб е насликан самиот Свети Јован Богослов. Позади мене се наоѓа фреската на Светиот Јован Богослов, кој што се разбира низ времето на вековите е оштетена, меѓутоа сепак постои како таква. А од другата страна на самиот столб е насликан Господ Исус Христос, што се подразбира во тоа време, кога е фреско сликана самата црква, значи какво важно место му се дава на светиот Јован Богослов, одма да биде едно до друго со самиот Господ Исус Христос. Впрочем, како и што на при страдањето на Голгота од на нашиот Спасител Господ Исус Христос, светиот Јован Богослов остана со Мајката Божја и страдајќи на крстот Христос и гледајќи го најомилениот ученик, светиот Јован Богослов, му ја довери неговата мајка, кога му рече со зборовите: «Мајко, еве ти син», а на свети Јована Богослов му зборува: «Еве ти мајка». Горниот дел, значи Христос Пантократор или Вседржител, заедно со ангелите и пророците се насликани, кои кажувале дека самиот Бог еден ден ќе се воплоти во човечко тело за спасение на човечкиот род. Тие се исто на истиот начин уништени, значи ископани им се очите, но сепак се сочувани и датираат од 13 век. Во најгорниот дел на куполата е насликан Исус Христос Пантократор или Седржител. Околу него постои еден надпис. Тој надпис е извоен од Псалмот 80 и 102 псалм, кај што викат: «И кога Исус Христос погледна на земјата, земјата се затресе». Значи, тој е Седржител што го држи целиот свет. Под него имаме 8 ангели, значи како тие крилати ангели, како лебдат, летаат во воздухот. А под нив се оние 8 старозаветни пророци. Интересно за нив што е. Тука се 8 пророци, да не ги именуваме: Давид, Мојсеј, Гедеон, Авакум, Илија, после Елисија, Еремија. Интересно е што сите се облечени во на класична одежда која тога се носела, а то се хитон и химатион. Но единствено светилија или громовникот што го славиме на 2 август, тој е облечен во царска одежда. Зошто? Значи тоа е оскокнувањето од другите правила дека секоја фреска мора канонски да се слика. Во алтарниот простор централната фигура наместо Богородица се насликани причестувањето на апостолите. Представена е чесната трпеза и престолот, зад кој се наоѓа двојна фигура на Исус Христос. Од двете страни имат по 6 апостоли. Десната страна ја предводит апостол Петар, основоположник на црквата. Петар значи камен. Кога Исус Христос му рекол: «Ти, Петре, камен, ќе создадиме една црква на небото, една на земјата, ама ќе поставиме на камен, не на песок, за да ја однесе водата или реката да биде трајна». Затоа е Петар. Од другата страна е интересно, е насликан Јуда и Здајцата. Значи како е предводит, како ги предведа апостолите. Под нив се наоѓа фрисот на светителите, за кој е карактеристично што се облечени во архиерејска одежда која се состои од фелон и полиставрион. Под оваа композиција се наоѓа литургиската служба на архиереите. Интересно, во една паница или диск представен Исус Христос како дете и овие му се поклонуваат. Тие секоја тука се насликени од едната и од другата страна, неголемите богословски умови и филозофи, свети Јован Златоуст, значи тој кога беседел како златна уста од некад, и Василије Велики. За нив водат Григорије, но за свети Јован Златоуст е насликан вториот е Григорије Чудотворец, а како трет се јавуват, интересно, охридскиот архиепископ Константин Кавасилас. Пред Свято Богородице, Слово Твое, мол.
часот во црквата е обновен пред околу 10 години, вклопен така што доликува на ова свето место. Во секој еден храм, значи од нашата гледано кон исток, од нашата десна страна се слика самиот Спасител Господ Исус Христос, одма од другата страна, значи од нашата лева страна, Мајката Божја. Одма до Мајката Божја се слика оној светител на која црква е посветена. Во овој случај, значи, посветена е на свети Јован Богослов и затоа местото си го зазема тука до Мајката Божја. Исто така, бидејќи се работи за името Јован, пак до Спасителот Господ Исус Христос во сите храмови се слика светиот Јован Крстител. И затоа на тие големи денови, посветени на овие Божи угодници, тука се одвиваат свети служби кои што се посетени од народот. Стариот иконостас, кој датира од 13 век, е украден за време на комунизмот, но иако комунистичка власт го нашле по иницијатива на власта и го вратиле назад, но од Франција, значи таму го пронашле, и кога го вратиле назад, по 5 години е украден, така да не се знае точно каде завршил, но едно делче од оригиналниот иконостас, од стариот е останато тука, се чуваше во овој Божји храм до пред година и пол, но сега си го заштити музеот и го во случај на повторна кражба. Ова иконостас е, значи, во 2006 целосно направен, од Лјупчо Джамбас. Го има правено Лјупчо Джамбас, тоа е охридски исто резбар од тука, од тие простори. Иконите горе се од Јане Бакре и на дверите тие нацртани, исто зограф и професор од Охрид. И од Коцарев и Владимир се четирите престолни икони што се на иконостас. Во почетокот на 20-тиот век храмот е реставриран, кога се има доцртано уште 7 нови фрески. По седмата или како седма фреска Богородица пошираќа од небесата, таа е во ултарната апсида гора. Така се нарекува затоа што се достоила да го роди оној кој ја создаде небесата, уствари самиот Бог, нели? Исус Христос. Ние ретки фрески во овој Божји храм има, значи, Свети Еразм исто го имаат нацртано, како втора фреска одма до Свети Климент. Нам него е причестување на апостолите. Таа е трета фреска тука на овие простори, ја има во Перивлепта, тука и во Света Софија. Значи, само во три Божји храмови ја има, многу ретка фреска и многу специфичен е стилот на кој е таа нацртана. Сите тие фрески од 13 век се цртани со таа на византиско-македонска наречена школа на влажен малтер со неколку потези. За разлика од тие што се од 20 век, во 20 век имаат руски стил, значи живопис, таков е живописот, и нивниот колорит е многу поразличен од византискиот стил или од тие од 13 век. Свети Јован Богослов, како ретка фреска, ја имаме тука во тој храм, на левиот столб, кога ќе гледате на кај исток, додека на десниот е самиот Христос представен, тие се сочувани исто така од 13 век. Yeah.
Свети Јован Богослов бил апостол и евангелист, девственик и ученикот кој бил повикан заедно со неговиот постар брат Јаков да биде апостол од самиот Христос. Повик кој тие веднаш го прифатили и пошле по него. По прифаќањето на овој повик, светиот апостол никогаш не се делел од својот учител и постанал еден од тројцата апостоли кои биле посебно блиски со него. Волјата Божја била на овој голем Божји угодник, ученик Христов, и тоа најомилен ученик Христов, светиот Јован, кој што цело време беше со Спасителот, се до неговата смрт, до страдањето на крстот, кој што единствен од апостолите, тој остана од неговата страна, од Спасителот, заедно со Мајката Божја, и ги гледаше и сочувствуваше со сите Христови страдања што ги претрпе нашиот Спасител и Избавител на светот за целиот човечки род. Токму ова место е посветено на овој свети Јован Богослов, ученик Христов, кој што на вистина е удостоен да биде славен од целиот свет христијански. Тој е, мора да се нагласи, единствениот апостол и евангелист од 12 апостоли, што не завршил свој земен живот, не го завршил со отсекување на главата и респуване на крв, току го завршил природно. Кога напунил повеќе од 100 години и повикал своите ученици, си направил гроб и така починал. Значи, единствен апостол што не го завршил земниот живот мученички. Свети Јован е автор на повеќе дела од Светата Библија пред се на Евангелието. Свети Јован на еден возвишен начин зборува и открива за Света Тројца. Од него се запазени исто така три посланија кои што се влезени во книгите на Светата Библија, а исто така последната книга или Апокалипсата, која што е токму напишана од раката на свети Јован Богослов, а искажана од ангелот Господов, кој што по последните денови, да речам, од неговиот живот, му е заповедано од Бога да седне и да го напиши тоа откровение, кој што се разбира во своје време треба да се исполни, а тоа е за второто Христово доаѓање. Околината на црквата Свети Јован Богослов на западната страна во минатото се ноѓале мештанските гробишта. Значаен факт е дека на тоа место имало мештански гробишта. Од тоа е останат само единствен гроб на јерей Анастас Автов, додека другите се ископани и преселени. Сум слушал дека на западната страна, што е сосем нормално, во многу временски период и генерации, свештеници и свештени лица кои што служеле во црквата, се погребани после нивното упокојување на западната страна, значи црковни гробишта, но исто и маоски зови од Канео тука биле погребувани луѓето кои што ге починени. Текот на годината најмалку 7 до 8 пати се служи света архиерејска литургија, почнувајќи од Свети Јован Крстител на 20 јануари по нов стил и по него сите празници кои се посветени на Свети Јован, а храмов празник е упокојувањето на Свети Јован Богослов. Пред
Оваа прекрасна црква е многу посетена како од верниците од Охрид и пошироко од државава, така и од странски туристи. Во последните децении, да речем, особено последните години, ова место е прочуено, мислам, на секаде во светот и не случајно доаѓа дури од далечните земји, од Австралија, од Америка, од западните земји, доаѓа тука да го крунисаат тој свет брак, односно венчавките ги прават на ова прекрасно место, доаѓајќи по вода, искачувајќи се овдека, ни се разбира тие се незаборавни мигови од најубавите нешта во животот што се случуваат кај насекаде, особено кај христијанскиот свет. Како верници имаме една непишана задача, а тоа е да го чуваме и оплеменуваме тоа што ни е дадено од Бог.